Može, može. Vaga gospođo Nikolova, Nikolovska, izrečena presuda neodamna vo Skopskiot krivичен суд во однос на членот 171, едно лице казнето со парична казна за изрекување на навреди кон турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган. Нешто што беше со внимание еве сега проследено во јавноста. Како ја коментирате еве ова изречена пресуда со оглед на европската пракса во Страсбур? Прво ме чуди што е отидено во кривична постапка да се постапува по ова, да речам, ситуација, имајќи го во предвид нашиот закон за сега, кој што е за клевета и за навреда, кој што повеќе ја третираат граѓанската област. Меѓутоа, предпоставувам дека станува збор за страна, држава и председател, отидено е во оваа насока со примена на членот кој што го спомнавте. Од друга страна, не би можела самата пресуда да коментирам заради тоа што оно што вие го знаете од штампата и јас го знам, не сум ја читала пресудата. Меѓутоа, мислам дека прашањето во насока колку е Европската конвенција во оваа ситуација применета, можам да кажам дека има многу елементи кои што треба да се применуваат и во ваква ситуација, и само ќе ви укажам на неколку пресуди кои што беа познати и во македонската јавност. Тоа е карикатурата со данскиот случај, тоа се повеќе пресуди каде што на некој начин заради одредена состојба се дискутира или се разговара, па и дури и некои одредени навреди можат да бидат предмет на применување, да кажам, се со цел во дадена одредена ситуација да се покаже една слика на едно општество за кое што сите ние, конкретно овие денови, па и предходните, да речам, месеци, знаеме што се случува во Турција. Значи, во едно демократско општество и навредите од таков вид во одредена ситуација треба да бидат прифатливи заради потребата на слобода на изразување, заради потребата на она нешто што утре за утре може да допринесе до некоја дебата. Луѓето да не се осеќаат стегнати во смисла дека не можат ништо да кажат заради тоа што после тоа ќе има реперкусии. Секако дека правото на слобода на изразување има своји ограничувања, и фактички токму во овој дел кај ограничувањата треба да се има оној баланс помеѓу она право што се штити и она право што треба да се штити и она што е предмет на евентуална навреда, клевета и така натаму. Има повеќе држави кои што санкционираат одредени однесувања, особено кога станува збор за знаме, грб, председател на држава и така натаму. Меѓутоа, имајќи ја во предвид праксата на Европскиот суд за човекови права, мислам дека таа заштита не може да биде толку рестриктивна, да луѓето не можат ништо да кажат за председател, за самата држава, заради тоа што во крајна линија, како што ви реков, тоа е една демократија каде што може да се зборува, каде што може да се дебатира, каде што може карикатури да се прават во зависност од тоа што е дадената ситуација и така натаму. Во поедини држави тоа е многу по-рестриктивно, особено која станува збор за председател на држава. Меѓутоа, мислам дека потребно е
сите да бидеме малце порелаксирани во однос на искажувањата што се однесуваат за одредена личност, за карикатурите, и да сватиме дека демократијата бара една дебата, демократијата бара едно друго мислење, и во рамките на таа демократија и во рамките на изнесување на тие мислења не треба така ригорозно да се третираат овие. Вака, вие сте и дел од Советот за реформи во правосудството, тело кое што веќе одржа неколку состаноци, колку што, како што ни кажувате информациите од Министерството за правда, нацрт верзијата на стратегијата за реформи во правосудството се очекува на почетокот на следниот месец практично да биде подготвена. Кои се, еве, првично можете да ни кажете, правичните ваши предлози во однос на од каде треба да почнат реформите во правосудниот систем? Па точно е дека стратегијата се работи, точно е дека има еден дел, така наречен нацрт, како вие што рековте, меѓутоа се уште и не знам дали може нацрт да се каже, заради тоа што се уште се дискутира, се разгледуваат сите можности во делот на обезбедување на она што значи независно и непристрасно судство, вклучувајќи го тука и обвинителството, вклучувајќи тука и адвокатурата, и нотарите, медиацијата, значи се на некој начин што би можело да биде во додирна точка со правораздавањето и со остварувањето на правата. Ќе има уште, да кажам, дискусии, ќе има уште состаноци, меѓутоа битно е дека се оди на тоа да се зајакне на некој начин одредените институции, вклучувајќи го и судскиот совет, во делот кој што ќе обезбедува независност на судиите. Тоа е орган кој што и по устав и по закон има обврска тоа да го прави, меѓутоа очигледно дека има големи пропусти. За да се зајакне таа независност и да се овозможи таа независност преку одредени институции, треба да се направат одредени промени, кои што промени секако ќе бараат и законски промени, и промени во другите подзаконски акти, а во исто време самата стратегија треба да биде база од која што ќе се црпат можностите да се менуваат законите. Уште едно прашање токму во оваа насока, според некои информации се разгледувала и варијантата за да се инкорпорира специјалното обвинителство во редовното обвинителство. Постои ли можност за такво нешто? Тоа е едно прашање кое што различито се третира она што е специјалното јавно обвинителство. Специјалното јавно обвинителство е обвинителство, значи тоа постапува согласно закон. И прашањето дали тоа може да се инкорпорира или не, по мене е несоодветно, заради тоа што тоа делува како јавно обвинителство. И во една таква состојба, особено што ги применува сите оние одредби, кои што, законски одредби, кои што ги применува или кој што требало да ги примени, и редовното, да речам, обвинителство, се применуват, и затоа од една страна не може да се каже дека тоа е нешто надвор од обвинителството, меѓутоа од друга страна мора да се каже дека тоа е орган кој што е основан токму заради неработењето на редовното обвинителство. Во една таква состојба, во една таква ситуација, треба само тој орган да се остави да работи, да се види што тој продуцира. Ние веќе имаме продукти, веќе имаме предмети, да видиме сега како судот во одреден дел за тие предмети ќе реагира, ќе носи одлуки. И покрај тоа што досега тоа обвинителство беше соочено со многу големи обструкции, кои што обструкции пак и редовното обвинителство години наназад не можеле да се сретне. И сега наеднаш овие обструкции кои што
и од страна на судот, и од страна на самото обвинителство, и од страна на политичари, и од страна на другите органи се присутни, постојано ја доведуваат во прашањето легитимноста на тоа специјално обвинителство. Тоа обвинителство е формирано од страна на сите, да речам, заинтересирани или политички субјекти, кои што во тоа време искажаа спремност да се средува ситуацијата во Македонија како заштита од криминалот. Сега, обструкциите што се прават према тоа обвинителство, се она што се зборува сега по однос на независно, непристрасно судство, а ние не сме виделе дека судот многу го поддржува тоа обвинителство. Напротив, сме виделе многу обратни ситуации. И затоа сметам дека во секој случај треба да се остави да се види сега постапките како ќе одат, сега судските постапки како ќе одат, па тогаш да се даваат некои потака јаки коментари во однос на тоа. Дали е тоа обвинителство? Е. Дали е тоа спремен орган да работи? Според мене е. И дали е тој орган кој што може да спроведува истраги? Да, спроведувал истраги, ќе спроведува истраги и што ќе биде на крајот резултатот од сите тие истраги визави орган, суд кој што треба да донесе независна одлука. Без разлика што направило обвинителство, судот е тој кој што на крај треба да донесе одлуката. И зашто да не се остави судот сега да ја врши својата работа? Зошто е атакот цело време на обвинителството? Тоа треба да ги прашате политичарите кои што не се задоволни од неговата работа.